Состојбата во градинките поврзана со пандемијата предизвикана од коронавирусот е стабилна. Изминатиот период е забележан само еден нов позитивен случај од вработените, а позитивни деца згрижени во градинките нема, изјави денеска министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска. Предпазливо одиме во целиот овој процес, затоа што се работи за најмладите и ќе правиме проценка во од кога би ги отвориле комплетно групите како што беа во изминатиот период. Она за кое последно направивме измена во делот на протоколите за време на годишните одмори, да можат децата од различни групи од 2 до 6 години да се групираат во иста група, за да можат и вработените во градинките да го користат годишниот одмор.